По комуникација, нели, со студентите, нив им фалеше практичната настава. Еве, сега со полн капацитет, нели, ги изработуваме и практичните вежби, и навистина, тој јас кој што го направи пандемијата, се обидуваме на секаков можен начин да го надополниме, конкретно во домен на практичната работа, и студентите сами изјавуваат дека праксата им фалеше во овој период. Инаку, генерално зборувано, значи, ние имаме доста практична обука, така што нашите студенти се комплетно способени да се вклучат во било кој сегмент од фармацевската дејност.